Civil Media. Од нивните барања не сакаа да одстапат, ја споредија праксата во Ирска, каде во еден затвор каде што има 800 осуденици, има 600 полициски затворски служеници. Сепак една збројките се далеку поголеми, а службениците во униформите се ставени на се поголем ризик на работното место, бидејќи нема доволно кадар да внимава на осудениците за тежок криминал. Civil Media.